Законот за кредит од Унгарија во висина од 500 милиони евра, кој власта сака да го протне по брза постапка, е шверцерски и е голем корупциски проект на ВМРО-ДПМНЕ, изјави лидерот на СДСМ Венко Филипче, кој на оваа тема има и порака. Понатаму, за жал, мора да констатирам дека наше мислење е дека корупција во овој закон се гледа од авион. Имено како никогаш досега, една фирма која што ќе биде одговорна за провизиите, ја назначува Унгарската банка која што ги дава парите. Тоа никогаш не било сценарио, случај во нашата земја. Секогаш кога имало некоја меѓународна куќа, таа била етаблирана, позната меѓународна куќа и ја обезбедувала државата со цел да се заштити. Сега некој друг ни кажува кои адвокати и која фирма ќе ги земе тие провизии. За жал, сметам дека ова е еден голем корупциски проект кој што е озаконет. Веќе влегува у законска процедура. Ние многу внимателно ќе пратиме кои ќе бидат тие фирми кои што ќе бидат назначени од Унгарија и ќе бидат одговорни за провизиите, со цел да сите работи кои што ги откриваме ги презентираме на јавноста.